Продолжува процесот на легализација. Денес ќе бидат поделени 44 нови решенија за легализирање на објекти во градот Прилеп. Лидери сме на ниво на Македонија и таа позиција и понатаму ќе ја задржуваме, бидејќи во континуитет секоја сабота или крајот на неделата организираме токму овде во библиотеката Борка Талески легализација на диво изградени објекти. Процесот на легализација значи и подобро урбанизирање во иднина на градот Прилеп, полесно решавање на урбанистичките проблеми и решавање на еден голем децениски проблем на голем број луѓе кои ги легализираат своите објекти, а тоа го очекувале со децении. Ние имаме куќа негде 80-та праена, али такво беше времето тогаш. Сега, мислам, со овај закон, со легализацијава, ќе ни овозможи за понатака да имаме, за понатака за децава да ги услагодиме. Темелна разврска на сите дилеми досега што биле околу сопственоста на имотите. И, значи, сега е решен тој проблем, понатаки се знае дека е нешто наше и по документ и тоа може да се тера постапка понатаки, да се земе кредит, да се легализира, како што е сега ова постапка направено, да се врзи како хипотека и ред други основи, значи останува во поколение. Беше разрешена оваа дилема долгогодишно и сега е во ред. Многу сум благодарен. Беше долго време, години. Така, сега добро е.